Многу луѓе, на пример, што се скептици пред да се прави нешто, малци искачав, чудно ги е, запрашуев што ќе биде, како ќе биде. И откако ќе се заврши фестивал, одма со друго мислење наступав, одма, да, одма друг ќе те гледав дека правиш нешто, ствараш. И су као, да, ај, и код нас имамо зграду, а пред тоа, е, не може. Тако да кад видиш што се дешава, сви сака после. Почнавме од вторник, односно 5 мај, на локација Егејска Македонија со изработка на мурали, со уметници од, двојца су од Србија и девојче што го работи исто треќ мурал е од Хрватско. Исто тако и прави се паралелно уште еден мурал на другу локација и од јутре се почнува и пети мурал на локација кој што ќе су графити у суботу, Графити Фест. Учесници, најбитно, нели, на нас ни е да су активни пред све, на базу на активност ги бирамо и исто според стил со кој што работи. Стил на работа, да. Да, значи, на нас ни е битно да има разновидност и да не биде, пример, само реализам или само абстракција, него да има од све по нешто. Моментално су у процес на изработку три мурала. Позади мене е дечко од Београд, кој што е доста познат у светски рамки, има цртано на сви континенти и е доста активан. И он слика, значи, мурал му е, обработуе некоју тему на акробација. И секој у ту некоју тему прави ни моментално некој девојче на столче. Исто, нели, лево од нас, позади е исто дечко од Србија, кој што изработуе некои фатени кадри, моменти од свакојдневен живот. Он е од Инџи, од Србија. И доста су слични у стил на дека е реализам, док треќ мурал е, изработуе га девојче од Хрватско, од Макарско, и има, значи, може да се види в некои елементи македонски, нели, обработуе го тој тему некој спој на македонски елементи. Мој почеток со уметност е како и свако дете, нели, тетрадке црташ, крташ и после почна, нели, да се образую со средњо завршено гимназија, после тоа продолжи на факултет. И бија сам цело време со традиционални медиуми, на пример, работаја сам. И почна смо со него заедно, пошто он работеше графити, ја немаше појма од графити, никад у живот не сам работаја тој. И гледам, викам, ајде, он црта графити, ја праву, на пример, карактери праву, фигурација праву. Да. Да, и викам, ај ќе се приклучу такој некако и такој почна се спонтано и кад виде како изгледа сасвим дека друг начин на работа е, дека не е исто како у блок кад работиш. Да. Да, скроз друго е све и боje мешање и све, све, све е различно. И би нам е многу интересно. Почна сам преку графити и некако сакаше нешто плус да испробам, да виду. И дека на академија претежно су, не знам, потрадиционални предмети и малце наулегна у сликарство, у графику, у такви ствари, каде што не се толку користеше спреј, него други техники преовладасва и почна од помало, поголемо, још поголемо, најголемо предизвик ми беше да видам што може да направам со боју.